Почитувани колеги, според признанието и кажувањето на Љубомир Магаш, директен учесник во шверцот на нафта во 90-тите, ова е местото позади мене каде што бил договаран криминалот. Ова е местото каде што Црвенковски и Фрчковски прифаќале, се пазарале да шверцуваат нафта по 25 фунти за литар прошверцувана нафта. Ова е местото каде што биле предавани милиони марки, ова е местото каде што Бранко Црвенковски и Љубомир Данаилов Фрчковски добивале пари на рака. Ние никогаш нема да престанеме да прашуваме колку ли само литри нафта биле прошверцувани и колку ли само пари биле испрани. За колкав шверц станува збор? Колку цистерни пуштаа низ границите и кој се богатеше, додека народот го сиромашуваа и го грабуваа. Во кои џебови отидоа парите од шверцот на нафта? Со име и со презиме, без политиканство и обидување за забошотување на темата. Ова се сериозни обидувања и наводи искажани од Магаш и нема тука бегање. Бранко Црвенковски мора да одговори, ова мора да се расчисти, не поради подсетувањето на минатото, туку поради тоа што овие исти луѓе и денеска се обидуваат повторно да дојдат на власт. Да бидеме на чисто. Дали овие луѓе сакаат да се вратат на власт за да повторно организираат и прават криминал врз грбот на народот? Дали сакаат да се вратат на власт за повторно да се случи шверца на нафта, на цигари, да се повторат скандалите како ТАТ и Октобер?